Бато си иде. О, здраво, здраво, убави мои. Си играте, а? А не ви текно да ме пречекате. Се мачам сам тука с ова торбиште. И полека. Торбата е голема, ќе ве собери двајцата. Ако, ќе ја однесем. Ти само уживи зато. Како со школата? Со колку помина? Јас со теб. Ти Столе? Со тројка. Знаеш дека јас сакам да бидам фудбалер, па не ми се учи. Добро, најважно е да се помине. Не? А ти, Мае, станеш некој лекар. А со колку помина ти? Кај нас нема поминување. А и да знаеш, студент никогаш не се прашува како му оди. Разбра? Мамо, давай стотка. Зошто, сине? Дај прво стотка, како ти кажа. Добро да кажи прво, па ќе ти дадам стотка. Бато си иде. Ево ги состојанче во двор. Само што не гледа. Стварно? Добар ден. Сине, мамо. мајкино! Ајде, не плачи, де. Кој што чини, ти само плачеш. И кога си одам, и кога си доаѓа. Само ти шегувај се, ама. Кога ќе пораснеш, ќе видиш како е. Си ме ослабнал, сине. Ама дома ќе се поправиш. Еве сега ќе испржам јајца, а утре ќе заколеме петел. Татко ти го чува за тебе. Добро да, мамо, не сум ослабен. Онака сум како што сакам. Не бери гајле, и таму се јаде. А јајцата не мора да ги пржиш, не сум гладен. Добро, ајде испржи ги. Со фудбалерот и докторката ќе ги мавнем. Еве, јадењето е готово. Ајде, јадете, мајкини. Марија праша кога ќе си дојдеш. Рече да ја кажа. И мене ме праша дали сакам да ми биде дада. Вие, клинци, да молчите. Оти ушите како на магаре ќе ти ги истеглам, знаеш? Ако де, синко. Сите знаеме дека имаш девојка и тоа не е лошо. Убава е, паметно, од фамилија. Јас и татко ти ќе бидеме среќни ако еден ден се земете. Мамо, ти кај отиде? Рибата во морето, тавата на одина. Уште многу вода треба да протече до земање. Полека малку. О, здраво, сине. Добре, бе. Здраво, татко. Како си? Ете. Го наводнува Бостанот цел ден. Добро, ама завршив. А ти, како со студиите? Деде, па ти, уште не си влегол веднаш за испитите. Гледаш дека јаде детето. Цело лето ќе биде тука, па ќе имаш време да го прашаш. Добро, мамо, не лути се. Па стари не е лошо. Услов фатив, што е најважно. Другото, здравје нека е на есен. Готов си, попе. Не знам само зошто не се презаваш. Те расторив како бугарска скупштина. Да слуша некој друг ќе помисли дека е така.
Готов си още пред да почнеме. Се ово што го гледаш само е привид. Маци во 3 потеза. Здраво, Скопјанец! Здраво, друштво, што правите? Еве го учам Попот да игра шах. Со лева рака му играм, ама пак губам. Само што чомве па зборува глупости. Рен да го правам. А ти, Чарли, заврши за оваа година, а? Завршив. Сега сум слободен до септември. И? Ајде игра. Што и? Што ќе правиме лето? Па, барем тоа се знае, ќе ловиме риби. На две нозе овде во село и во Брегалница. Опа, еве една. Малку е црничка, ама добра. Изгледа си загоре во Скопје штом се загледаш од циганки. Или школото паметот ти го испил. Абе, Арно ти велев да не учиш. Ама не ме слушаше сега, ако ти е. Остави го тоа. Од каде оваа циганка овде? Каде? Дојде од циганите, како и секое лето. Меѓу она му кај реката, колку ги сакаш. А има и супер циганчи. Која од која е помрсулава, како оваа твојата. Ти, шапка, на суво си малку мрднат. Како шапчињата да не ти се наброј. Ај не јади зелени сливи. Какво е ова време? Бил малко. Погорно мало се слушат. Здраво, срце. Браво. Добро си? Добро си. А ти? Спавај му добро. Си се разубавила. Толку си сладка што би ти изол со задоволство. Стварно? Не. Туку на вистина. Зоки, пушти ме, незгодно ми е. Зоки! Реагира само на Чарли, инаку нема шанси. Добро, Чарли, пушти ме. Незгодно ми е. Добро, Злато. Слободна си. Те чекам вечер во 9 на старото место. Чао. Ама е сигурно со тебе не заедно. Кршите тука, бегај. Сонце ми. Да знаеш само колку ми недостигаш. Да. Зато 2 месеци ниту дојде, ниту се јави, ниту порача да дојде. Боже, Скопје, Америка. Мора ти било многу тешко. Ајде, не лути се, знаеш како е со испитите. Цело лето глава не кренав. Сакав да бидам слободен и летото да ти го посветам тебе. Да. Пролетта ја посвети на испитите и на некоја скопјанка. Па сега кога ја нема скопјанката и нема повеќе испити, хајде кај Марија. Марија те сака, не може да те одбие, па ќе си играш мајтап со неја. Па немој така, љубов моја. Знаеш колку ми значиш. Знаеш дека не можам без тебе. За какви скопјанки зборуваш, за какви глупости. Само тебе те сакам. А за каква циганка те задеваа денеска другарите? Тоа беше куса. Прво скопјанка, сега циганка. Подобро, не ли ги знаеш другарите? Уживаат да прават необични шеги. Помина денес една циганка и кого ќе задеваат, ајде мене. Мене велат, најмногу ми одговарала така, по боја. Море, ти многу знаеш. И што е многу важно, знаеш многу убаво да се вадиш. Никако човек не може да те фати во стапите. Како никако. Но јас сум фатен во стапицата на твојата љубов многу одамна. Мислам дека никогаш нема да можам да излезам од неја. Злато мое.
Ова почна да се засукува и текна за онаа работа. Пуштете ме, безобразни! Срам ве било! Може да не види некој! Да молиш Бога да те види некој, ќе се присакува, нели? Само збор. Ајде, оди напред, ајде. Немате појма, Каже. Тука ли си ти, риболовец? Цело поплавен те бараме, не можеме да те најдеме. А ти овде си бил, си лове риби. Со 2 нозе. И тоа на песокот. И ние ги испашивме. Ти, Шатка, шатчињата пак не ти се наброј. Море, навистина ловел риби, види само што фатил. Ќе там правилно пред Марија, не вели гајле. Се виде уловот, штом дојдовте вие, се виде уловот. Туку... Ајде да си одиме дома и да ве перкам шах. Што е ова со мене? Ме фати во замка една циганка. Да. Циганка, ама убава како сон. Не знам што ќе се прави. Ни збор не сум прозборал, а веќе збудалев по неа. Пловам во некои чудни облаци. Ми се врти во главата, ме штрека срцето. Мора да се ослободам од ова. Зоки, сине, ќе пинеме по едно. Тато, знаеш дека не пијам. Добро де, мова е да те понудам, а ти штом не сакаш, не мораш. Ај на здрави. Еве, вечерата е готова. Зоки, сине, за тебе е печен петелот. Да ми се поправиш малку од испитите. За тебе се копаните. За Стојанџи и за Маја белото месо, а за мене и за татко ти што ќе остане. Ајде. Касни си. Така. Еве и за тебе. На Маја е поголемото, дај ми малкума. Нема, дел ми е. Се на тебе е поголемото. Не може. Доста тебе вие намирковци. Што е ово? Постојано се карате. Зошто не јадиш, сине? Што ти стана, да не си болен? Ништо. Еднострано не ми се јаде.
Ама зошто, сине мајкин? Па зар малку си изнагладува на студиите? Да не си болен? Па може би не е гладен. Ако пивнал некој пивце пред продавницата, нема да му се јави. А може би држе и линија. И да молчиш, стари. Тебе постојано ти летаат некои бумбари во главата. Може би се скарале со Марија, па сега... Ти да молчиш, мудра глава. Оти, пак ќе те тегнам за ушите. Сакам, непозната девојко, црно око мое. Ти си некоја чудна птица, што слета во дворот на моите надежи. Ти необично ги возбуди елените што доаѓаат на поило во мојот крвоток. Ти раскина катанците на срцето и ме направи роб на твојата недофатна убавина. Не заспивај, црно око мое, во оваа летна ноќ. Туку мисли на мене, иако не ме познаваш. Додека те луле заспивната музика на ноќта, јас не сум никој. Страдам и во фантазијата го прилетувам твојот пакнеш, што никогаш не сум го почувствувал врз моите усни. Не спи, непознато бавице. Туку боси и разчешлена дојди во ливадите на моите сонишња. Боси и разчешлена дојди да бидеш најубав водоскок на моите надежи. Биде раскошна како виножито, игрива како кусовечна пеперутка, таинствена како сон. Биди сина патека по која ќе чекорат заљубените.
Добар ден би, господине, добар ден. Аби да не сакаш да ти продади ми решета? Крошни бе, Аби чекај, аби решето, види, гледај, гледај. Вако Добре, решето ами нема, крошни са добри, цела види. држава, гледај бе, гледај. Јаболки, гројде, гледај. паче бе, ижи ми мајка, гледај. Радиш некоја пара. Види колку 5.000 бе само, Ами многу 5.000 убаво, за еј, тебе, еј. господине. Аби убаво е, гледај. Гледај бе, Гледај. Еј, тоа бе, крошни, гледај, еј. Многу чврсто решето, еј. Добро, тебе што ти стана? Вчера те чекав до ни едно време, а не дојде. Па си имав проблеми дома. Сега седиш и размислуваш како да не ти се сите овци на број. Да си болен, не си болен. Го знам тоа колку и да ме убедуваш. Може би си најде друга девојка, а? Зошто молчиш? Кажи нешто. Не знам, Марија, но неколку дена не сум расположен. Дали преморот од испитите сега ме совлада, не знам што ми е, не сум расположен. Сигурно за девојката во Скопје. Ма каква девојка? Ама веќе ти кажав, 2 месеци сум бремена. Па што? Абортирај. Да, сега ми велиш абортирај. А тогаш, во твојата соба, ми симнуваше звезди од небото. Ми велеше да не се плашам. Дека и ако се случи нешто, сето тоа ќе биде кронисано со брак. Јас бев голема гуска и ти поверувам. А сега... Море, кажи дека и на тебе ти се сакаше, не ми кажувај де она, де ова. Сакав, затоа што те љубам, како и сега што те љубам. Верувам. А сега гледам дека доаѓа крај. Марија, не станува збор за никаков крај. Нешто не ми е добро и толку. Сакаш да кажеш дека се уште ме сакаш? Може би. Што може? Тоа. Тоа дека ме сакаш? Аха. Тогаш бакни ме.
малку болен ќе лежи. Ама ќе му помине. А ќе има и нешто лошо. Ама ќе се расчисти и тоа. Еве, жиноците ти кажувам, црна женска му стои на патот. Ама ќе помине. Ќе земе убава девојка, богата, среќен ќе биде. Овој средниот ќе ти оди на јавана. Ова девојчето Зошто ми го правиш ова? Дојди. Дојди да... Сакам да пијам нектар од твоите усни. Ти си ми храна. Ти си мој кошмар. Ти си болка што не сакам да згасне. Ешмес. Ешмес! Суране, што ти е, сине, зошто викаше? Ништо, мамо. Ништо. Сонов. Не е ништо страшно. Да ти донесам чаша вода, а? Не треба, мамо. Се е вред, не треба. Се е вред. Се е вред.
пуштай ме! Пуштай ме, слушаш ли? Не те пуштам. Толку пати ми бегаш, веќе не те пуштам. Ама пуштай ме! Со мене ли најде да си играш мајта? Зошто? Знаеш зошто. Ние сме два света. Ти ми го пушташ срцето. Пуштай ме, оти ќе викам. Пуштай ме! И за тоа ме боли уво. Пуштай не. Може да те не види некој. Ќе те пуштам, ако ми ветиш дека ти излезеш вечер. Не можам. Пуштай ме. Добро, тогаш ќе чекаме до утре. Добро. Добро ќе дојдам. Само пуштай ме. Добро. Чекам во 9. Нема веќе бегање. Лагата заврши. Ама пуштай ме, сега ќе дојдат другарките. Сега може да дојде и Господ ако сакаш. За пуштање не станува збор. Сношти ме излага. Не може. Татко ми се просомнева и не ме испушти од погледот. Дури кога си легнавме, неколку пати проверуваше дали сме во постел. Таа приказна раскажи му ја на некој друг. Ешмес. Те сакам. Ама... Здраво, мато, срце моје. Како не ти е срам да ми викаш срце? Марш, свинјо! Што се случило по употребуваш толку нежни зборови? Што се случило, а? Пфу, се гадам кога ќе помислам. Сакаш циганка, а ваму се правиш дека ништо не знаеш. Јак фраер, нема што. Тоа е лага, измислуваат. Да, тебе се ти измислуваат. Те виделе како си водел љубов во реката. Ете ти кво, а јас каква гуска сум била само. Во каков само сум се заљубила. А тоа дека си бремена. Лага ли? Не е лага. Знаеш од кога сум бремена. Но тоа ќе си биде мој проблем. А ти до тогаш имаш доволно време да ја се посветиш на твојата циганка.
Пичка ви майчина. Црно злато мое. Да знаеш само колку те сакам. Се фати во решетките на твојата убавина и не знам како ќе се спасам. Сонце мое утренско. Ти знаеш дека понекогаш сладката смрт е подобра отколку горкиот живот. Откако те запознав тебе, мојот живот доби нова смисла. И не можам да го смислам крајот на оваа наша љубов осудена однапред на неуспех. Зошто? Знаеш, соно мој, зошто? Ние сме два света, оддалечени еден од друг. Меѓу нас нема мостови. А што сме јас и ти? Ние сме само безуспешен обид да изградиме мост. Тоа е само голема желба која ќе се сруши пред големите далечини. Јас не признавам предрасуди. Не го разбирам тој збор, но знам дека со глава зид не се турка. И не треба многу да се мисли. Кога сум со тебе, нека чудна музика свири во моето срце. И многу ми е убаво. Затоа и не мислам на крајот. Нека биде што ќе биде, сонце мое. Времето го мерам со очекувањето на нашата љубов. Друго ништо не забележувам. И не ме интересира кој што зборува. Јас те сакам и сакам сиот свет да го разбере тоа. Црно злато мое. Здраво, мамо. Зошто не спиеш? Тебе те чекам, сине. Не можам да спијам. А зошто? Знаеш ти зошто? Сите зборуваат. А што знаат сите? Знаеш ти што, сине? Поради циганката. Сите ни се смеат. Зарем не можеше да најдеш некоја друга? Ете, на Марија што ѝ фали? Ама ајде, мамо, ништо не е така страшно. Јас сум млад човек, таа е убава, иако е циганка и ете. Молчи, сине, молчи да не те чуе татко ти. Молчи и размислувај. Целото село не зборува. Ете, Стојанка ми рече дека ти е направена магија. Милијарда дадов за да ја растори магијата. Хајде, мамо, за какви магии зборуваш, за какви глупости? Сега е 21 век. Сваќам дека си загрижена, но нема зошто. Се ќе биде добро. Ајде сега ми се спие. Добро, сине, добро. Добро парче. Уште неколку вакви ќе има добро мезе. Добро е. Нема што. Кај мене нешто слабо гризе. И што велиш, брат? Ти ја зацепа работата. И тоа со циганка. Баш така ја зацепав. Сакам да мислам дека тоа е обичен флерт, ама изгледа не е така. Каде ли само се појави? А и кога се разнесе, бе? Уште немаше ништо, а цело село разбрало. Марија ми растина, а бремена е. Мајка ми се разболе. А ако дознае стариот, има проблеми колку сакаш. Љубовта не се крие.
А ти и онака доста слободно се однесуваш. А знаеш дека има и љубомор. Ај да ви ебам племето, да ви ебам у рибарите. Јас мислев некој залутено говедо. А тие рибари, да ви ебам племето, да ви ебам у рибарите. А ти, дедо Славко, говеда значи бараш. А ние мислевме па со некоја бабичка имаш закашано. Јас на овие години. Абе, вие мајтов си терате со мене. Може, ама... Море, сме слушнале ние за тебе. Стар Мераклија си, те знаеме. За Мераклија? Мераклија сум. Мераклија. Исто како тебе. Ама, годините бе, момче, годините. А ти, младо момче, слушам си Фатил циганка. Ако жешки се циганките, сум пробал јас циганка. На млади години дедо Славко се има пробал. А ова твојата, велат многу убава била. Вистина ли? А што те тебе боли увото, дедо Славко? Да не си ја гледаш работичката? И да знаеш дека ме боли увото. Туку, мене пак ми се сере, бе, дете. А од вас човек не може да се исери. И ако почекам уште малку, ќе ги наполнам гачите. Ај да ви ебам племето у рибарите, да ви ебам. Од секогаш велев дека од тебе човек не бидува. Од секогаш паметот ти леташе по чапките. Ама ова не го очекував од тебе. А требаше да го очекувам. Само да знаеш, мајка ти е крива за се. Таа кучката постојано те брани, ти попушта. Добро, да, ајде прекини веќе. Ти да молчиш. Уста да имаш, јазик да немаш. Зашто гледаш ли мури што направи твојот паметен убав син? Сака циганка! Цяло село ми се смее. Велат, многу убава снаа имаш. А и сватот и сваќата не се лоши. Барем за решетак имаш. Тоа нема врска. Молчу, сега ќе удрам. Нема врска. Ништо за тебе нема врска, синко мајче. Си те лажат, ти измислуваат, а ти си ја сакаш циганката. Младост, лудост. Младост, лудост. Ама ова е повеќе од лудост. Да, татко. Тоа е повеќе од лудост. Тоа е љубов. Прави што сакаш, но тоа е љубов. О, Господи Боже, што ли ти изгрешив?
И така ви велам, се продръснавме од јадење. По 5 рала гаќи испоганивме. Таква ни беше серачката. Опа, видите кој ни доаѓа. Зоране, доаѓа дедо ти. Добро дојде, свате. Ќе те захвалам, бело копиле. Черката си ми обезчастил, а образот си ми го излъгал. Стари, ова да ти биде задно да не направи. Мој да направам јас да ти биде задно. А керка ти немој да си ја пипнал, слушаш? Чекај, да треба му сватам. Ја сега дедо да биде. Усилен, дошол со бици ке се бори. Зоране, дедо ти нешто не те мириса. Не му се допаѓаш. Нели си убав, што ли е? Ама, мисле, че не, тешко ќе те прифати за зет. Стари, стари, ај еби си мајката. Ај си мајката, не пак да сереш в гаки. Ај, да сидам, ај. Да знам само кој педер му пренесе на таткото. Ќе го заколам. Не знам. Но кога веќе сите знае, мораше некој да му каже. А колку само ме тепаше. Сакаше и да ме заколе. Кога во болката му признав дека си ми имал, вереникот веднаш кажа дека ја раскинува свршувачката. Да не беа мајка ми и чичко ми, ке ме немаше меѓу живите. Чудно. Никој не разбира нашата љубов. Секому нешто му смета, си измислуваат. Треба да го решиме тоа со објавување на свршувачка. Друг излез јас не гледам. Не, Зоране. Само тоа не. Ти знаеш дека тоа е невозможно. Дека не може да биде. Тоа го знаевме и обајцата, уште кога се запознав. Ова нека ни биде само убав спомен и ништо повеќе. Изгледа дека така мора да биде. Но да знаеш дека со тоа никогаш нема да се помира. Секогаш ќе те паметам, Ешмес. Утре заминуваме. Требаше да останеме до крајот на летото, но после се во ова ќе одиме на други реки, да бараме друго место за логорување. Не прави ништо за да го спречиш тоа заминување, Зоране. Тоа не се спречува. Судбината ќе не одведе по нашите патишта. Биди среќен и мисли на мене. А јас имам впечаток дека во мене има нешто твое. Нешто живо. Нешто што секогаш ќе ме тера да мислам на тебе. Друго не ми треба.
Ajde, Zorane! Татко ти беше тоа, сине. Махни му со рака.